Здраво, Маја. Мило ни е што си тука и што ја прифати нашата покана за да бидеш амбасадор за твојот спорт. Па накратко претстави ни се и запознај гледачите во тоа која си ти. Здраво, јас сум Маја Кузманова, имам 24 години, доаѓам од Битола, тренирам кикбокс повеќе од 18 години во Академијата за боречки вештини Зането или Златко Неделковски. А што луѓето најчесто не знаат за тебе? Па, луѓето најчесто за мене не знаат колку награди имам освоено и мислам дека тоа ми е целта, да не знае никој. Сакам да си останам скромна и да бидам своја. Супер. А кога и како започна твојата спортска кариера, рече пред 18 години, дека 18 години, па како и кога ти започна? Искрено, ете, сега влегувам во 19-та година, мојата кариера започна на мои 5 години, кога моите родители одлучија да ме однесат во клубот кој го напоменав претходно, каде што моментално сум веќе и помошник тренер. Супер. А што си кажуваш себе си кога не оди нешто по планот? Па, најчесто си кажувам дека сѐ ќе биде подобро и дека Господ можеби чува нешто подобро за мене. Така, а дали, на пример, пред некој, пред даден натпревар или турнир, имаш некоја go-to песна што си ја слушаш? Најчесто сакам да бидам во тишина и да имам разговор само со моите тренери, но ако би морала да изберам една песна, би била Can't Be Touched by Roy Jones. Супер. Што им препорача на другите млади девојки кои сакаат да се занимаваат со било каков спорт? Па, мислам дека не треба многу да размислуваат и да се запишат на оној спорт кој мислат дека ќе ги прави среќни и ќе донесе насмевка на нивното лице. Супер. А ако имаш 15 секунди, со кои зборчиња би ги инспирирала другите? Дисциплина, мотивација, љубов, страст, истрајност. Супер. Ти благодариме, Маја. Мило ни беше што беше гостинка и што ја прифати нашата понуда за да бидеш амбасадор. Ти посакуваме многу успех понатаму во кариерата и во животната кариера и во спортската кариера. Ви благодарам и вас.